Почитувани медиум, јас сум Ерджо Неминовски, советник во Советот на Обштина Прилеп. Би сакал да известам прилепската и македонската јавност, дека од денес повеќе нема да настапувам како дел од СДСМ и коалицијата. И преминувам и ќе настапувам поддржувајќи го ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Имено јас како личност, а и во заговор со голем дел од граѓаните на Обштина Прилеп, кои гласаа за мен, не можам повеќе да се согласам со политиките кои ги води СДСМ. Политиките на отпор, бойкот и постојано нанесување на штета на градот и на државата не се ниту моја желба, ниту желба на граѓаните кои ги застапувам. Во услови кога Прилеп постојано се развива, кога Република Македонија чекори кон економски напредок, кога постојано се реализираат проекти за подоброто на граѓаните, кога постојано се исполнуваат условите подобрени за влез во ЕУ и НАТО силите, јас не би можел повеќе да бидам дел од политиките кои свесно го гориваат напредокот на нашата држава, политики кои свесно ја кочат нашата држава и Општина Прилеп, политики на СДСМ кои сакаат црни сценарија, а не напредок на нашиот град и на нашата држава. Со овие причини се одлучив на овој чекор да се приклучам кон ВМРДПМН со цел да придонесам и јас кон развој на Република Македонија. Ви благодарам.